вечер. Дневник 2 на О2 телевизија. Во него најголемиот проблем со кој се соочува територијалната противпожарна единица на град Охрид се тесните улици и непрописно паркираните возила. Изградбата на автопадот Кичево-Охрид се одвива според планираното и досега се пробиени 25% од трасата. Мобилните телефони и зрачењето. Министерството за здравство излезе со препораки за заштита и превенција од стомачни вируси. Слатинска река и Слатинско езеро поплави земјоделски површини во Дебрчкото село Слатински Чифлик. Министерот за одбрана Зоран Јолевски за одва открива планови за езерицата и Охридската касарна. Гледајте не. Тесните улици и непрописно паркираните возила пречка за противпожарната единица. Мобилните телефони, зло без кое не се може, иако премногу му штетат на организмот. Полета авионот без гориво, се движи само на соларен погон. Најголемиот проблем со кој се соочува територијалната противпожарна единица на град Охрид се тесните улици и непрописно паркираните возила. Заменик командирот на противпожарната единица Горан Марковски истакнува дека овој проблем е посебно изразен во стариот дел на градот, особено во летниот период. Марковски додава дека се во постојан контакт со надлежните служби и очекува овој проблем да биде решен до почетокот на престојната сезона. Тесните улици и непрописно паркираните возила се најголемиот и константен проблем со кој се соочуваат пожарникарите од противпожарната единица на град Охрид. Горан Марковски, заменик командирон на територијалната противпожарна единица на град Охрид, нагласува дека ваквиот проблем посебно изразен во стариот дел на градот, поради што често се пролонгира и пристигнувањето на нивните возила, а соодветно на тоа и самата интервенција. Исто така, покриени со возила, со паркирани, со погрешно паркирани возила се и подземните хидранти, така да во случај на потреба од дополнителни количини на вода, средство за гасење, истото не можеме, значи, да го употребиме, да ги искористиме тие подземни хидранти. Марковски напоменува дека тие веќе имаат извршен увид на терен и запознаени се со состојбата на пристапноста низ охридските улици, како и со хидратанската мрежа. Заменик командирот додава дека решение за овој проблем е обележување на линија по која ќе може да се движат нивните возила. Ќе исконтактираме и со надлежните служби и во пресред и на престојната, значи, сезона летна, ќе видиме и со во одделението за сообраќај да се изготват некои такви напатствија или да се обележат исто така овие линии, што викаме, на движење на возила, за да можат да функционираме ние со нашето возило турбозета, да можеме да одговориме на даден повик. Од противпожарната единица истакнуваат дека веќе реагирале до надлежните институции за овие проблеми и очекуваат брзо решавање на истите. Тие воено апелираат до граѓаните во иднина да внимаваат каде ги паркираат нивните возила, за да можат тие со своите возила да интервенираат навремено. Изградбата на автопатот Кичево-Охрид се одвива според планираното и досега се пробиени 25% од трасата, која е со вкупна должина од 60 км, пренесува МИА. Ова го истакна премиерот Никола Груевски во одговор на прашање по пуштањето во употреба на спортската сала во основното училиште Мустафа Кемал Ататурк во Пласница. Автопатот Кичево-Охрид оди според планираното. Тоа е долг 60 км. И досега 25% од трасата е пробиена. Она што е важно е дека од вкупно 670 работници, 600 работници се од македонски компании и ќе ги има уште, бројот на работници тука ќе расте. Веќе почнаа работите и околу пробивање на тунел од пресека, кој ќе биде долг околу 2 км. Целиот износ на инвестицијата изнесува 374 милиони евра. И можам да речам дека работите за сега се одвиваат според утврдениот план. Тоа е сериозна инвестиција, една од најголемите инвестиции во Македонија. И она што во овој момент можам да го најавам е дека наскоро, веројатно во април, следниот месец, ќе се објави јавен повик за прибирање понуди за концесии, значи за концесионер, за делот на автопатот помеѓу Кичево и Гостива. Со обзир на тоа што дека веќе имаме најава од една компанија дека прифатливи се условите под кои што планираме да објавиме концесијата, бидејќи ние тие услови ги поделивме на голем број компании за да добиеме фидбек дали се заинтересирани,
Веруваме дека овој пат ќе имаме успешен оглас и дека ќе имаме компанија која што ќе дојде и ќе инвестира. И со тоа целосно ќе го заокружиме коридорот 8 во делот на автопатски решенија. Министерот за одбрана Зоран Јолевски денеска во Охрид ќе оствари средба со државниот секретар за поранешни борци и историски настани од Министерството за одбрана на Француската република Жан-Марк Тодешини. Целта на посетата е отпочнување на комеморациите за Источниот фронт како дел од одбележувањето на 100 годишнината од Првата светска војна, во која речиси 70.000 француски војници ги загубиле животите. Средбата на министерот Јолевски со Тодешини е во моментов, а по планево министерот за одва објави повеќе проекти и планови на министерството. Еве дел од нив. Со градоначалникот Бакрачевски имавме одлична средба на која што разменивме мислења околу тоа кои се плановите за развој на армијата Република Македонија, меѓутоа исто така кои се плановите за развој на градот Охрид. Мене ми е особено задоволство што по иницијатива на претседател на владата на Република Македонија господин Никола Груевски како амбасадор работи со група професори на основање на формирање на Универзитетот Свети Апостол Павле. Како што знаете, дел од касарната во Охрид е дадена на корисија на Универзитетот Свети Апостол Павле. И имаме ние како армија задржано две згради и разговаравме за плановите како понатаму тој центар ќе се развива, кое каде е местото на армијата на Република Македонија во рамките на таа касарна. Исто така, како што знаете, имаме тука во Охрид и Езерица, каде што имаме два воени бродови, и како може да се работуваме со спортските клубови во Охрид за развој на водените спортови, како што е личарство, веслање и така натаму. Се надевам дека, и сигурно сум дека овие разговори, размена на идеи, овие првични идеи ќе вродат во некои поголеми проекти. Целосното интервју со министерот Јолевски ќе го имитуваме по дневников во 20 часот и 30 минути. Преминуваме на останатите теми. Уште со самата појава на мобилните телефони постои сомнежот за нивното зрачење и колку му пречат на нашиот организам. Одва телевизија денеска истражуваше колку граѓаните се свесни за зрачењето на мобилните. Од единствената акредитирана лабораторија за неионизирачко зрачење Екодетект објаснуваат дека зрачењето на телефоните не е опасно по човековото здравје, доколку знаеме како да се заштитиме во одредени ситуации кога зрачењето е на високо ниво. Колкаво зрачењето на мобилните телефони? Сите мобилни телефони не зрачат еднакво, а нивното зрачење се контролира пред пуштање во употреба. Од единствената акредитирана фирма за мерење на неионизирачко зрачење Екодетект информираа дека доколку зрачењето на мобилните телефони е во дозволени граници, тогаш тоа зрачење не предизвикува проблем по здравјето на луѓето. Меѓутоа, многу често зрачењето на мобилните телефони е над дозволената вредност, а тоа зависи најмногу од сигналот кој доаѓа до ниво на најблиската базна станица. Доколку сигналот, односно мрежата на таа базна станица е слаба, доаѓа во мали количини до мобилниот телефон, тогаш мобилниот телефон се појачува автоматски за да задржи контакт, односно врската со таа базна станица. Значи, како се намалува тој сигнал, мобилниот телефон драстично расти со своето зрачење. Екипата на Одва телевизија денеска ги запраша охриѓани дали знаат колку е штетно зрачењето на мобилните телефони и колку често ги исклучуваат. Свесен сум дека е штетно и често го исклучувам телефон. Редко го користам. Спијам за телефонот. Знам дека е штетно, ама спијам со него нонстоп, значи постојано. Спијам. И покрај тоа што знаеш дека е штетно? Да. Па, кој што имам читано и слушано од некои научни исрежувања, било штетно. Зрачењето на телефоните е зголемено кога сигналот за воспоставување врска е намален. Затоа се препорачува доколку не можете да се отделите од вашиот телефон и кога спиете, да не го прекривате со прекривки или перници за да не го попречите слободниот сигнал. Доколку не можете и ова да го направите, во Македонија постои уникатен начин за заштита од овие штетни зрачења, односно единствена апликација која ќе ви биде подсетник и воено аларм од зголемено зрачење. Апликацијата изработува и вградува Екодетект, а со правилна употреба може да ве заштити од штетното зрачење дури до 80%.
Та апликација може да ве заштити од почетното зрачење на секој телефон што при воспоставување на контакт е максимален, а таа ве заштити на овој начин што ви вели немојте да го ставате вашиот телефон на уво, додека јас не ви сигнализирам со вибрации дека е тоа зрачење намалено во нормална граница. Исто така, апликацијата може да ве заштити доколку во текот на разговорот повторно се подигне зрачењето над дозволената. Го исклучува интернетот доколку е уклучен за време на разговор и повторно го уклучува. И може да го измери зрачењето на местото каде се наоѓате и да ви каже дали разговорот кој ќе се одвива во иднина ќе биде во дозволени граници или не, додава Степановски. Две вести од светот во денешното издание на Дневникот поврзани со временските услови. Обилните снежни врнежи во Бугарија продолжуваат веќе трет ден. Најкритично е во Јужна Бугарија, каде и илјадници семејства се без струја, а во некои од околните села снемало и леб. Околу 100 метри асфалт пропаднал за 80 сантиметри на магистралниот пат помеѓу Цетиње и Будва. До ова дошло како последица на лизгање на земјиштето после обилните дождови. Трет ден продолжува катастрофалниот зимски амбиент во земјата по паднатите обилни снежни врнежи во Бугарија. Во некои области продолжило и понатаму да врне, пренеле дописници на повеќе агенции. Најкритична била ситуацијата во Јужна Бугарија, каде се уште илјадници семејства се без струја. Во Рудозем, Мадани, во многу од селата, освен струја, немало и леб. Луѓето биле блокирани без телекомуникации. Реките го зголемиле нивото, а паднале дрва на многу места кои ги затвориле дури и главните патишта. Во Јужна Бугарија дури и автомобилите биле затрупани од снег, кој достигнувал 1 метар и 50 сантиметри. Останува тешката положба во Смолјан, Крджали, Лаки, Велинград и Срница. Со одлука на кризниот штаб на противпожарната е наредено да се направи проверка дали има сиромашни луѓе затрупани по околните планински колиби. Министерот за внатрешни работи во оставка Веселин Вучков за вонредна седница на кризниот штаб во врска со критичната ситуација во земјата по паднатите интензивни снежни врнежи изјавил дека во овој момент нема загрозени граѓани. Над 850 населени места останале без струја и тоа бил најсериозниот проблем, истакнал Вучков. Тој ги повикал граѓаните да се преиспитаат за потребата за патување, туристите да избегнуваат лавиноопасни зони, скијачите и сноубордерите да не се спуштаат во ранлив и необработени зони и падини. Формиран бил штапи биле пуштени високопроводни машини да се испорача храна, вода и лекови во тешко достапните населени места. Денеска ќе се вклучат и BBC со хеликоптери да направат мониторинг на далноводите за да ги локализираат местата на несреките. Според прогнозите и денес ќе продолжи да врне снег, но веќе послаб. Во Западна Бугарија ќе врне дожд и снег. Магистралниот пат во Црна Гора помеѓу градовите Цетиње и Будва најверојатно подолго време ќе е затворен за употреба. Патот Цетиње-Будва од вчера е затворен за сообраќа откако лизгање на земјиштето целосно го уништило. Обилните дождови покренале лизгање на земјиштето кое го уништило магистралниот пат. Околу 100 метри асфалт потонал за 80 сантиметри, а се отвориле и пукнатини длабоки и по неколку метри. Асфалтот на патот бил сериозно уништен, а на некои места веќе немало трак од асфалт. Според надлежните институции во Црна Гора, тоа се уште било активно и се додека не се смири не може да се започне со санација на магистралниот пат. Позачестените случаи на диареја и гастроентеритис предизвикани од стомашни вируси од почетокот на годинава, Министерството за здравство излезе со препораки за заштита и превенција. За заштита и превенција од ова заболување се препорачува избегнување контакт со заболен, одржување лична хигиена, редовно мијење раце, темелно мијење на овошјето и зеленчукот пред конзумирање, чистење и дезинфекција на површини, а особено на детските играчки, се вели во препораките што денеска ги објави Министерството за здравство. Избегнување контакт со заболен, одржување лична хигиена, редовно мијење раце, темелно мијење на овошјето и зеленчукот пред конзумирање, чистење и дезинфекција на површини, а особено на детските играчки, се дел од препораките за заштита и превенција од стомачен вирус, кои ги објави денес Министерството за здравство. Ваквите препораки произлегоа по зачестените случаи на диареја и гастроентеритис, предизвикани од овој вирус од почетокот на годинава. Стомашниот вирус најчесто се шири при контакт со заболено лице или индиректно преку загадена вода, храна, предмети. Поради можноста за индиректен начин на пренос, од Министерството истакнуваат дека е потребно да се избегнува допирање на очи, нос и уста со неизмиени раце. Имајќи предвид дека вирусот почесто се појавува кај малите деца, посебно внимание треба да се обрне на одржување лична хигиена и развивање хигиенски навики
кај децата. Исто така, особено е важно редовно мијење раце на децата за време на престојот во градинка и училиште. Според податоците од почетокот на годинава за диагнозата диареја и гастроентеритис се креирани вкупно 3775 упати и 3456 рецепти, додека за истата диагноза во текот на изминатата година се креирани вкупно 15689 упати и 25978 рецепти. Најголем дел од заразените, над 90%, не развива никакви симптоми, а кај останатите може да се појави покачена температура, симптоми на настинка, симптоми на гадење, враќање, диареја. Во многу ретки случаи стомачните вируси може да предизвикаат и компликации, особено кај лицата со намален имунитет, како што се мозочни и срцеви заболувања, воспаление на бели дробови. Лекувањето на стомачниот вирус кај полесните случаи опфаќа симптоматска терапија и конзумирање повеќе течности и витамини за да се спречи дехидрирање, додека кај поизразената клиничка слика потребна е дополнителна терапија по препорака на лекар. Стомачен вирус е заболување предизвикано од различни типови на ентеровируси. Ова заболување најчесто се појавува кај помладата популација во текот на целата година, а особено на почетокот на пролетта и летото. Слатинска река и Слатинско езеро поплавија земјоделски површини во Дебрчкото село Слатински Чифлик. Во ова село постојано живеат неколку фамилии кои живеат од земјоделие, но во моментов имаат и друг проблем, немаат вода за пиење, затоа што од соседното село во моментов не им пуштаат, а водата наменета за нив, како што велат, се пуштала во реката од каде се користи за наводнување. Поплавени површини во Слатински Чифлик од Слатинското езеро и излевање на Слатинска река. Нивите во ова мало село во Дебрца буквално не можат да се користат во следните две години, велат жителите. Во овој регион жителите најмногу полето го засадуваат со пченица, со што и го хранат добитокот. Од тоа и живеат. За наводнување идет од делот од Слатинското езеро, со кое што сеја буквално ќе видите како е. Ако снимите прилог, ќе видите јавноста како е нашето поле поплавено. Ево, јас, например, од тоа живеам. Одгледувам прасина, свињи, засадените ниви, скоро ми се 99% под вода. За жал, не можете да дојдете таму, докај реката што имаме на нива, буквално таа е за две години нема да се употреби. И да речем и повеќе. Исто така, жителите на ова мало село немаат вода за пиење и водовод, а во летниот период е крајно сериозен проблем. Жителите на Слатино не ни даваат вода за пиење, од нивниот селски водовод се жали Кире Петрески, еден од постојаните жители на Слатински Чифлик. Немаме такво место за извори за пиење. Во соседново село Слатино цевка 120 фи. Лично јавно ќе кажам дека водата оди во реката. И не сакат од три четврти едно срево да ни пушат за пиење вода да имам. Петриски додава дека нема никакви услови за лична хигиена ни купатило, поради што се приморани неколку пати во неделата за таквите потреби да одат во градот. Една вест од светот поврзана со рускиот председател. Документарен филм покажува како Владимир Путин издава наредба за агресија на Крим. Москва секогаш тврдела дека не е вмешана во отцепувањето на полуостровот од Украина, подсетуваат по овој повод германските медиуми. Во овој документарен филм Путин зборува сосема отворено за околностите околу агресијата на полуостровот Крим и бегството на поранешниот украински председател Виктор Јанукович. Се уште не е јасно кога ќе биде емитуван целиот документарен филм кој содржи навистина сензационални кадри, како што се оние во кои рускиот председател Владимир Путин раскажува како на полнек на седница со шефовите на службите за безбедност била планирана спасувачката операција за поранешниот украински председател Јанукович, кој по масовните протести и тешки улични борби меѓу демонстрантите и силите на редот избегал на 22 февруари од Киев во Донецк. Таму биле поставени големокалибрени митралези, за да не разговараме многу. Се подготвиле
успеа да го повлечеме директно од Донецк по копно море и воздух. Тоа беше помеѓу 22 и 23 февруари. Завршивме околу 7 часот наутро, вели уште председателот. Потоа тој додава дека наредил да започне со работа враќањето на Крим во составот на Русија. Во изминатата година од крвопролевањето на Мајдан, бегството на Јанукович и анексија на Крим на 18 март, председателот на Русија представил неколку различни верзии за мотивите за неговите постапки во Украина. Во октомври Путин за прв пат јавно признал дека руски специјалци го извлекле Јанукович. Според неговите зборови, по распадот на власта во Киев, тој замолил за средба и Путин му предложил да се видат во Ростов на Дон, но се покажало дека тој во Ростов нема да може да дојде. Нема да кријам, му помогнав да дојде до Крим. Немаше смисла да се враќа во Киев, сите заборавија за секакви договори. Тој побара да го изведеме во Русија, што и направивме, додал Путин. Швајцарскиот авион Solar Impulse 2, кој се движи само на соларен погон, тргна изутринава од Абу Даби на патување околу светот без ниту капка гориво. Авионот со швајцарски пилот полета изутринава од аеродромот Албатин во Абу Даби во правец на Оман. Патот од 35.000 км ќе се одвива во 12 етапи и ќе трае 5 месеци. Швајцарскиот авион Solar Impulse 2, кој се движи исклучиво на соларен погон, полета утрово од Абу Даби на пат околу светот без ниту една капка гориво, јавуваат светските агенции. Авионот управуван од швајцарскиот пилот Андреа Бошберг полета утрово во 4 часот и 12 минути по средно европско време од аеродромот Албатин во Абу Даби во правец на Оман, каде што се очекува кон крајот на денот. Патот од 35.000 км ќе се одвива во 12 етапи и ќе трае 5 месеци. Овај првиот авион на соларен погон што ќе се обиде да ја заобиколи земјата. Струјата за Solaris Impulse 2 ја даваат 17.200 фотоволтаични соларни кели поставени на крилата со распон од 72 метри. Ова е поголемата верзија на прототипот едносет кој полета за прв пат пред 5 години. Основачите на проектот Solar Impulse 2, Бертранд Пикар и пилотот Боршберг, рекоа дека тој авион теоретски би можел да лета неограничено долго. Охрид на зима е прилично пасивен, сметаат граѓаните. Колку и дали културните настани не достигаат во градот. Охријани сметаат дека само на таков начин може Охрид и на зима да е полн со гости. Треба што е можно повеќе да се организираат концерти, изложби, сајм на книги и слични настани. Преку ваквите настани Охрид својата култура ќе ја донесе на едно повисоко ниво, сметаат граѓаните. Што е тоа што најмногу му недостига на Охрид, посебно во зимскиот период? Колку и дали, ако се воведат што повеќе културни манифестации и настани во зима во Охрид, ќе придонесат градот на зима да заживее и да не е пасивен? Еве што охриѓани мислат за тоа колку недостигаат настани од културата и воопшто настани кои ќе придонесат Охрид на зима да е уште поубав и поинтересен за да биде посетен од туристи. Долго мислам дека туризам нема без таа работа. Ако сака па посебно се продолжи туризмот, мора да се размислува на во тој правец. Уште треба да се организира па да биде уште попосетливо. Не само културни настани, разни содржини треба да се направат за Охрид да може да живее и преку зимата. Па многу му фалет културни настани. Треба ти тоа, треба многу за сите. И за нас и за туристите што ќе идат. Многу. Многу му фалит. Па може да стигат. Може да стигат концерти од овие поквалитетни концерти. Охрид е премногу пасивен. Има можности за размислување да се тоа смисли. Освен неколку културни настани, кои најчесто се во летниот период, на градот му недостигаат што е можно повеќе концерти, изложби на слики, саеми на книги, проекции на филмови, фолклорни изложби и настани од сличен карактер сметаат граѓаните. Само така и на тој начин градот може и ќе има активен социјален живот, не само во летниот, туку и во зимскиот период. Останува да видиме во иднина дали барањата на граѓаните ќе се исполнат и Охрид и назима ќе е полн со луѓе. Синоќа во НБА лигата се одиграа 7 нови возбудливи надпревари, а домакините го оправдаа настапот пред својата публика на 4 од дуелите. Тим Данкан остана без кош, одигра после 1310 меча во НБА надпреварувањето. Весбрук беше незадржлив, остварувајќи го седмиот трипл-дабл сезонава, а Стеф Кари, иако одигра слаба реализаторска партија, тој изненади со феноменалните индивидуални потези.
Играчите на Golden State Warriors синоќа лесно стигнаа до победата во дуелот против Los Angeles Clippers со 106-98. Војните беа водени од Draymond Green, кој постигна 23 поени, додека Клей Томсон и Шон Ливингстон запишаа по 21 поен. Стеф Кари имаше слаба шутерска партија, но вечерта ја одбележа со неколку феноменални потези. Кај гостите на ефикасен беше Austin Rivers со 22 постигнати поени, JJ Redick уфрли 18 поени, а Chris Paul оствари дабл-дабл учинок со реализирани 14 поени и 11 асистенции. Во дербито на вечерта Оклахома Тандер беа поуспешни од Торонто Репторс со 108-104, притоа настапувајќи без повредениот Кевин Дуран. Расел Везбрук повторно одигра шампионски, постигнувајќи нов трипл-дабл со реализирани 30 поени, 17 асистенции и 11 скока. Везбрук беше MVP на последниот All-Star надпревар како играч на месецот за февруари, а ова е седмиот трипл-дабл сезонава за него и има неверојатна статистика од 34,3 поени, 10,2 скока и 11,4 асистенции, со што се наметнува како еден од главните кандидати за MVP титулата. Енес Кантер со 21 поен, 12 скока и 4 асистенции, и Серж Ибака со 21 поен, 7 скока и 5 блокади. Исто така има голем допринос во победата на Торонто, каде пак најпрецизен беше Демар Дерозан со 24 постигнати поени, 4 скока и 9 асистенции, додека Теренс Рос уфрли 20 поени. На останатите пет надпревари се постигнаа следниве резултати. Сан Антонио го совлада Чикаго со 116-105 во меч каде Тим Данкан после 19 сезони и 1310 одиграни надпревари не успеа да даде кош од игра. Лос Анджелес Лейкерс загуби на домашен терен со 93-100 од Далас, а инспиратор на победата за Далас беше Монта Елис со 31 постигнат поен. Бруклин беа поразени пред својата публика со 88-95 од екипата на Јута Джез, исто како и Детрој, кој загубиа од Шарлот со резултат 101-108, и Орландо победи во дуелот со Бостон со 103-98. Според прогнозата на метеоролозите, утре во Охрид ќе биде сончево со мала облачност, а од среда повторно се очекува променливо облачно време со повремен дожд и снег на планините. Врнежите ќе бидат поизразени во источните и западните делови на земјата. Мало намалување на температурите од околу 2 до 3 степени ќе има во четврток. Кон следниот викенд температурите повторно благо ќе растат и времето ќе биде без врнежи. На од вас следува метео. Почитувани на телевизија, од ва го гледавте второто издание на Дневникот. Во продолжение на програмата следува интервју со министерот за одбрана Зоран Јолевски. Останете со од ва.